koja će dostigne čovjek 60 godini, e togaž već nema opravdovanje. Veli pejgamber sallallahu alihi wasallam u hadis koji go beleži Imam Buhari, rekao pejgamber sallallahu alihi wasallam, e'azrallahu mri'en ahara eđelehu hatta belega sitine. Allah nema da mu primi opravdanje od čovjeka komu mu dao život 60 godini na sudnji dan. Allah nema da mu primi opravdanje. Što? Čovjek što on postigne u život 60 godini i ušte ne je zrel, ušte ne se vratil kaj Allah, ušte ne je svjesen za njegovata misija, zadaća, cel, postojenje, zašto došao u nova dunja i kada će odi. Ako ti dostigne 60 godini i ušte kaj tebe ne preovladava dobroto nad lošoto, čistoto na nečistoto, halal od haramot, доброто над лошото, ти вече немаш оправдание кај Аллах за оджелне. Немаш оправдание кај Аллах за оджелне. Во хадиски го бележи Бухари. И затоа вели Аллах за оджелне, ева лем ну амиркум ма је тедекер у фихи мен тедекер. Зарем не ви сме дали доволно време? Доволно време. Зарем не ви сме дали да се освестите? Мен те декер, уаджаакуму недир, а сгора на тоа ви сме пуштили и упоменувачи. Времето, животот е школа. И човекот треба да взема полка од животот и од школата. Рамазан беше школа. Рамазан беше школа. Ако отвориш во книги, улемата вика асауму медрасе. Постот, Рамазанот е школа. Намазот е школа. Аджилокот е школа. Школа. Секој може да оди на школу и секој може да седи на настава. Ама дали секој има полазна оценка? Дали секој има успех? Не. Кој е резултатот од школото на постот? Вели Аллах во Куран, резултатот од школото на постот е леалекум теткун. Да бидеш помошен. Да внимаваш на зборови, на дела. Да бидеш свесен за Аллах за оджелле. Не за некој друг. За Аллах да биде свесен. Замисли ти, доаѓа човек. И се некој ти вели остана, е, ово е градоначалник на Истанбул. Ово е професор, доктор, одма. Пазиш, внимаваш, голем човек. Некој ти рече, ово е овчар од планина. Одма му, не му брнаш внимание. Замисли кој ќе прилезе со джамија и свесен си дека Аллах те гледа, господар на сите светови. И затоа вели Ибн Кајм ел-Џаузи, луѓето нема да грешат кога би го познавале Аллах. Луѓето нема да грешат кога би го познавале Аллах. Е кога грешат луѓето, кога се порават на Аллах. Кога шејтанот ќе ги натера да запоравиш на Аллах. И сега вели Аллах за оджелле ва џаакум нзир, и ви дојдоа опоменувач што е 60 години достигнал, и Аллах му пуштил опоменувач. Вели Ибн Аббас, кој е опоменувач на човека? Вика, опоменувач, предупредувач, сигнал на човекот е староста. Староста, возраста, годините. Не годините да ги помниш со години, животов. Помни го 1, 2, 3, 5, туку. Овие години кои ги имаш да ги наполниш со живот. Да ги наполниш со живот, со добри дела. Уаджаакуму назир, и ви дојдоа многу опоменувачи. Многу тоа ме поменува, че луѓето нема обрнат внимание. Па вели Аллах, елем јани ли ладина амену. Зарем не би дојде време да вашите срца ометнат и да се покорат на Аллаховата објава и на Аллаховиот говор. Вели Абдуллах ибн Месуд во предание кое го бележи има Муслим, ма бејне исламуна ва маатебен Аллаху илла арба синин. От како примивме ислам и додека Аллах упати оваа критика, зар не дојде време да се освестите? Вели, помина само 4 години во ислам. 4 години во ислам сме влегле и Аллах вели, чекайте бе, 4 години си во ислам.
Ušte ne se plašiš od Allah. Ušte nema strah od Allah, ne ceziš kožu od Allah. Ušte ne vnimavaš na svojite dela i postupki. Elem je nevi na dina menom takša ako ljubom. Kako čovjek može, što je li Allah u Kur'anu kaže, thumma kasat kulubuhum. Vi kad sam tije poruki, poraki, opomenuvaši, negi ometne na vaše srca, pa stanavte se tvrdi srca, ne uzbilja. Jer se čovjek koji je vo ibadet, čovjek koji je vo namaz, čovjek koji je vo vera, ti treba da luđe sa najmeki srca, sa najboljem staž. Znači, nije isto onaj koji trenira svakoj dnevno pet pati i onaj koji će dve nedelje jedna će potrenira. Zamisli, imamo mi takmica o nedela. U takmica o nedela. I svega nekoj dolaža na trening, došlo samo o 15 minuta ili 5 minuti, posljeden, vlegov, prv izdegov. I dolaža natpravo o nedela. To je koliko kondicija će ima da igra futbol. Jedan kruk će potrašiti, će zbivka odmah. A čovjek pet pati trenira. Pet. To je ko će vleze u natpravar, treba da ima kondicija, sila. Zašto bi reći to i svakoj dnevno ги помни батерита, ако ги помни. И затоа вели Аллах за оджелле, ва тахша ако любом. Зарем не дойде време да омекне срце. Ла илаха илла Аллах, Мухаммадун Расулуллах, алейхи салату Аллах, ва алихи вал алихи.